Од денес студентите можат да ги проверат своите познавања од областа на англискиот јазик и за покажани добри резултати да добијат меѓународно признат сертификат. За таа цел, Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово потпиша меморандум за спроведување на стандардизираниот испит за познавање на англискиот јазик TOEFL за прв пат во Македонија. Денеска се кронисува еден акт со потпишување и добивање, значи, на право да дават вакви сертификати. Овој начин, значи, апелирам и укажувам и во јавноста, не само внатре што студираат и работат вработените во овој универзитет, значи, можат и другите граѓани да се здобиваат со вакви сертификати кои што се меѓународно признати. Освен тоа, сите студенти и оние кои што сакаат да продолжат втор или трет циклус на студиите, кои што, меѓу другото, еден од условите мора да го има тој сертификат, може да се здобива тука со самата цел за издигнување на академскиот кадар не само во универзитетот, туку и пошироко. ЕТАС Глобал е меѓународна организација за тестирање, која има лиценца за спроведување на тестови како TOEFL, TOEIC и GRE. На чинот на потпишување на договорот присуствуваа и претставници од централата на оваа организација во Њу Џерси. ETS tests, both the TOEFL and the TOEIC tests, are very important tests when it comes to English proficiency. TOEFL е стандардизиран тест за познавање на англискиот јазик со кој ќе ви се овозможи да го докажете познавањето на англискиот јазик во сите области на комуникација кои што се многу важни за вашиот професионален живот. И преку инструментот TOEFL се овозможува на предавачите да ги тестираат студентите во училница во согласност со нивните знаења и компетенции. Значи, во училница имате студенти кои што доаѓаат со различни способности и различни знаења во различни сегменти од јазикот. Со помош на TOEFL може да се тестираат до кое ниво се студентите на и тоа е секако олеснителна околност за предавачите во училница. Има соодветно ниво, има формат за оценување на вештините, за сите различни вештини кои што се тестираат, има соодветна скала според која може да се оценат вештините на студентите во согласност со форматот кој што претходно е определен. И она што е многу важно за ова тестирање е глобалната перспектива на овој тест. Не се тестира, значи, британскиот англиски, американскиот англиски, канадскиот или австралискиот англиски, се тестира глобалната перспектива, значи, англискиот, меѓународен англиски за меѓународна употреба. Also with international communication. Тестирањата се состојат од четири дела: читање, слушање, говорење и пишување. Штуловиот универзитет ќе ги примени најефикасните интерактивни наставни методи, за да можат кандидатите беспречено да комуницираат на англиски јазик, изјави ректорот Замир Дика. Овој договор на сите студенти во Република Македонија, кои се заинтересирани дел од своите студии или некој циклус од своите студии да ги продолжат во било кој европски или паневропски универзитети, значи, слободно можат со овој сертификат да ги продолжат. Исто така, земајќи во обзир последните измени на Законот за високо образование, Законот за судство и така натаму, денеска во Република Македонија се воспоставува еден нов стандард за сите кои сакаат прогрес во нивната кариера и TOEFL и ваквите инструменти се еден гарант за нивниот прогрес во нивната кариера, така што сите и академски кадар, особено помладиот академски кадар, судии и така натаму, сите тие претенденти можат, значи, да ги уживаат овие услуги кои ќе ги нуди квалитетно универзитетот. Цената што студентите треба да ја платат за TOEFL и TOEIC е 70, односно 140 евра.